Ке разговарам со директорката на Национална галерија, Дита Старова-Керими. Добро утро и навистина ми е особено драго што се наоѓаме во раскошот на овие прекрасни статуи и бајарски изведби, можам да кажам, на нашиот познат Аџиевски. Ова изложба го украсува и навистина во целиот простор на Даут Пашињо Нама може да се видат сите негови изведби. Добро утро и ви благодарам секогаш што сте присутни на сите наши настани и што допринесувате за да се афирмираат изложбите, бидејќи со вас имаме една многу убава соработка со вашата телевизија, така да посебна чест и за ова изложба да кажеме дополнително. Значи, изложбата на Аџиевски можам да кажам дека е една од најпосакуваните, бидејќи ние повеќе имаме, ги прикажуваме сликарите, но ретко кога имаме и со скулптури изложби. Поготово што за Аџиевски, значи неговата силна страна, можам да кажам, и роденовски виртуозитет преку портретната изведба на нашите великани е од големо значење. Даут Пашињо Нама се смета како храм на седумте уметности, а да ги видите великаните како Михаел Ренџов, Петре Андреевски, Коле Чашуле, изработени од мајсторската рака на Аџиевски, идоловени како да разговараат со вас и како да имате потреба да се доискажете и да се пронајдете себе си, како и Горан Стефановски. Значи, возбудата е многу голема, бидејќи се присутни до вас, како да ги се присутни. Значи, тоа не е една модернистички пристап на изведа, туку е реалистички, кој што ретко кој може тоа да го изведе, а мајсторството на Илија Аџиевски е несомнено повеќе зборува отколку можеме да кажеме. Можеме само да препорачаме на публиката, на гледачите кои што ја немаат погледното ова изложба. Што станува за интересна приказна животна на самиот автор, каде што не секогаш било прославен патот за да он биде креативен, но покрај сите негови препреки во животот, тој сепак создава и на негови полни 96 години и на отварањето беше присутен со полна свест, со убав разговор, значи можеме да ја осознаеме таа голгота која што ја поминувал низ животот, за да неговата креативна мок никогаш не изостане. Убаво кажавте со кондиција во умот и во телото, и тоа може да биде и една поука да се извлече како навистина треба да се искористи се од она секој што со она што располага. Навистина есенва имате толку многу настани што ги одржувате, изложби и манифестации, воедно можам да кажам мултимедијални проекти, не можеме да ги наброиме сите. Нешто што сакам да ве прашам, а додека се договаравме за интервјуто, постојано кажувавте, јас сум во куќата на Личиновски. Докаде и може ли да ни кажете точно за јавноста кога, како се ќе биде средено околу куќата на Личиновски? Значи, покрај бројните активности, како што рековте, ние имавме една многу успешна година со изложбата на Димитар Кондовски и многу други. Мојата внатрешна вознемиреност е токму куќата на Личиновски, бидејќи јас и на моите колеги им кажам, јас сум тука како уметник, не сум како директор и сакам како уметник куќата да ја видам. Но знаеме тие административни препреки не се секогаш поклопени со желбите и со можностите, така да битката е постојано активна. Секоја година ние сме поддржани од Министерството за култура, но потрагата за да тоа биде одма видливо ме доведе до тоа да во разговор со амбасадорот Дейвид Гир, кој што ја представува Европската унија тука во нашата земја, дојдовме до една заедничка идеја да ги сплотиме силите и да побараме поголема помош за куќата, токму преку одбележувањето на 3 годишнината од куќата на Европската унија, Europe House, која што е тука во Македонија. Таа е многу активна, овие 3 години видовме дека имаат силна поддршка за уметниците, така да прославувањето токму со ликот и делото на Личиновски беше од големо значење за мене, бидејќи се препозна таа европска димензија. Таквите великани, не можам да кажам дека не се присутни во моментот, каде што тој во неговите најмлади години оди
ја бара Европа, оди во Париз, студира и ги проучува техниките на фреското сликарство, но пак неговата љубов кон Македонија, неговата искрена желба да допринесе во својата земја, го доведува, се враќа преку Белград, значи се враќа во Македонија и ги креира најубавите прикази кои што денеска ги имаме за Македонија. Неговите слики се искрени прикази за Македонија, значи можеме да ги видиме рибите кои што можеме да ги допреме, можеме долапот и ред други работи. Значи таа една куќа која што сега ги има тие фази, бидејќи се навраќам сега како течат активностите, ние нашата примарна дејност е галериската дејност. Значи кадарот кој што е во скопот на Националната галерија ја има само галериската дејност. Музејската дејност е многу поопширна и би рекла захтевна. Таа е склоп на конгломерат на неколку институции, како Конзерваторски центар, Музеј на Македонија, Конзерваторскиот центар Скопје е задолжен за фазата архитектура, значи за видливоста на институцијата од недвижниот материјал. Потоа имаме соработка со Националниот конзерваторски центар, каде што сликите на великанот ги конзервираме, и со Музеј на Македонија за етнолошкиот материјал. И средствата... Обсежна доста работа. Обширна работа, но мора да биде, така да мојата визија е дека таа куќа мораме да видиме, тој спомени кој што ни го остави Личеновски, сигурно со голема верба дека ние ќе бидеме достојни тоа одма да го направиме, но пак викам подобро да се направат средствата не достигаат, ќе ги добиеме, во тоа немам сомнеш дека ќе ги направиме сите напори, исто и напорите да бидат, но секогаш временскиот познавајќи ве вас колку сте ажурна и навистина имате едно добро темпо, верувам дека ќе избуткате работата и дека ќе ја видиме куќата на Личиновски во вистинското светло како што и заслужува. И за поддршката и на вработените и на сите кои што ја следат визијата на Националната галерија. Венециското биенале оваа година можеме со гордост да кажеме и да се пофалиме како држава, навистина се представивме на 28 ми споменавте. Посетеноста завршува? Да, завршува посетеноста, многу сме горди бидејќи нескромно би рекла дека е нашето најубаво представување на Венециското биенале со дуото Роберт Јанкуловски и Моника Монтеска, со нивното дело Landscape Experience, каде што го преиспитуваат начинот на размислување на напуштените предели, кој што како тематика е многу современа, а поготово како што они го смислија, како што го поставивме сред Венеција, каде што за нашата земја континуирано се слушаше токму и нашиот павилион беше на најфреквентното место во Венеција, значи една убава слика во Европа за нашата земја. И многу посетеност. Освен посетеноста и цитирањето во светските медиуми, во италијанските медиуми беше од многу големо значење. Вистински репрезент. Да, и сега ние знаеме сега и социјалните медиуми, па и споделувањето од релевантни личности за присуството, дека ја посетиле изложбата со артикулирани коментари кои што се од значење за ликовната фела беа исклучителни за нас. Најголем доказ за вашата работа. Во трите изложбени објекти до крајот на годината можеме ли да истакнеме барем поважните на што сте насочени? Да, моментално ние во Чифтама имаме изложбата на Теофил Шлајковски Тофе, која што е исто така ретроспективна и од голема значење за нашиот најзначаен акварелист. Во следно време исто така имаме и ретроспективната изложба на Нехат Бекири. Исто така сме активни со одбележувањето на 3 декември за децата со посебни потреби, со голем број на детски активности преку едукативниот тука во сектор. Во Чифтама. Во Чифтама ќе биде. Како што викам, ние имаме среќата па да бидеме насекаде низ чарцијата, не би рекла да бидеме видливи со тоа што активностите се шират низ целиот град, па сега поготово, како што ви реков, и со куќата на Личиновски. Бидејќи ја отворивме, можеби јавноста ќе рече зошто е отворена токму во процес на изработка, каде што ние работиме фаза канализација, водоинсталација и фазите електрика веќе се завршени.
лично како уметник, мислам дека треба секој момент, секоја искрена како да кажам, допир со уметникот, дека тој бил во тој простор, без ние да го размислуваме и концептуираме како треба тоа да ги изгледа, туку самата куќа, каде што он со своите чекори поминал, со своето размислување го допирал разбојот кој што тука, бидејќи тоа е мултидисциплинарен автор, е од големо значење за сите тие што може би имале средба или со него, или со Зоја Личиновска, бидејќи таа, нели, секогаш викаме за да еден уметник биде активен, секогаш покрај него има една муза, таа муза е исклучителна, Зоја Личиновска, еден исклучителен интелектуалец кој што го бодри и го следи во текот на целиот живот, а потоа се грижи и штити за неговите дела и ги дава на Наджиевски, до кога ќе биде тука изложбата во Даут? Наджиевски, заради големиот интерес, ќе ја продолжиме до крајот на месец декември. Одлично. Тоа е убава, може да ги подсетиме. Во Мала Станица до крајот на годината? Во Мала Станица сега имаме една изложба која што е посветена за ненасилството врз жената, во соработка со Македонскиот фотографски центар, исто така со Холандската амбасада, каде што сметам дека и уметноста дава еден различен приказ за да ги надминеме тие девијантни состојби кои што не би сакале да ни бидат секојдневност. Дита Старова, навистина, како велиме на сите полиња, имате пред се Националната галерија, ја има, можеби, колку што е голема обврска, па толку и големо и задоволството да ги имате објектите, како што и сама кажавте, сте распослани во градот, меѓутоа одговорноста е голема, можноста за посетителите и за сите оние љубители на уметноста да се понуди било, јас мислам дека од уметнички аспект, не би рекла дека сме константни, јас би рекла дури сме агресивни во промоцијата на уметноста, бидејќи не сметам дека секојдневието на луѓето не сте поагресивни од политиката, да, тоа мора да признаеме. Нашата интенција е да ги надминеме, но мислам дека со убава, дека сите сакаме да слушнеме една убава порака, еден убав приказ, една убава димензија на тоа што во минатото се создавало, сигурно не било и тогаш толку лесно за да се преживе, но сепак уметноста била таа која што ги насочила и денеска го имаме тоа културно наследство на кое што можеме да се радуваме и да го промовираме, а секако да ги подсетиме и најмладата генерација, дека сето тоа што ќе го создават со прво со најголемата професионалност и љубов ќе остане за да ги паметиме и во иднината. Така, убаво кажавте. Ви благодарам за директното вклучување во утринската програма на Македонската телевизија. Се гледаме во следна прилика. Верувам дека веќе за 2023 имате испланирано аплицирано со низа проекти. Ние прославуваме и 75 години од постоење на Националната галерија следната година, па така да веќе доста работа. Верувам дека низ целата година ќе одбележувате со низа настани. Да, целата година, за да постојано подсетуваме дека оваа земја има голема традиција на ликовната уметност. Уште еднаш ќе ви се заблагодарам за учеството во утринската програма. Ви благодарам, Бети, секогаш на расположливоста да ги споделите нашите настани. Благодарам.